Основното општинско училиште од Македонска Каменица со спортски активности и пригодна програма го одбележа својот патрон еден ден порано поради државниот празник Поповот, 24 мај, посветен на браќата Кирил и Методиј, создавачи на глаголицата. Или пак зошто се толку важни денес или ќе бидат утре? Сите приказни и дела се веќе кажани, а ние денес не сме тажни. Поминале километри долг пат, издржале се и сешто, но сепак не се откажале. Биле сигурни дека ќе успеат и ќе создадат ново нешто. За својот труд добиле бројни титули. Човекот ги сака, сака и ќе ги сака. Денес секој бара инспирација за да создаде своја поезија или проза без мака. Па денес го славиме вашето дело. Денес го учиме заедничкиот јазик, го опишуваме светот од различни страни, ја држиме книгата в раце, а знаењето в нас. Го чекориме патот на успехот благодарение на вас. Менивте словенскиот народ, глаголицата ја измисливте вие, со вашето дело направивте писмени да бидеме ние. Свети Кирил и Методиј, македонски мисионери, извршивте големо влијание на културниот развој на сите Словени. Горди сме на тоа и со вас се фалиме. Затоа вашето дело секогаш ќе го славиме. Пред присутната публика беа и презентирани литературните творби, добитници на награди од конкурсот кој што беше распишан од Културно-информативен центар Романса за овој ден. Преку активностите и ангажманот во самата приредба се развиваат креативните и организациски способности кај учениците, истакна меѓу другото директорот на училиштето. Денеска го одбележавме патронниот празник Свети Кирил и Методиј на нашето училиште. Денот се реализираше со спортски активности во училишната сала, потоа во Домот на културата со приредба, со кореографии. Сето тоа замина во најдобар ред. Имавме гости поканено од сите институции за одбележувањето на денот. Нека ни е честит и вековит празникот. Македонските браќа од Солун во 9 век станале мисионери на христијанството помеѓу словенскиот народ од Голема Моравија и Панонија, кои преку нивната дејност влијаеле врз културниот развој на сите Словени во тој период, пошто ја добиле и титулата апостоли на словените.